За прв пат во Македонија, на локалитетот Стибера, откриена е мермерна статуа на божицата Ника. Фигурата е со големина од 40 сантиметри. Според митологијата, Ника била гласник на боговите. Освен статуата на Ника, деновиве се откриени и статуи на машко торзо кое фрла диск и друга помала статуа на мало девојче, а се пронајдени нови простории на гимназиумот. Познати ни се само две парчиња од мермер, од долните екстремитети на Ника од Стоби, меѓутоа цела скулптура на богинката Ника воопшто не е констатирана. Статуите, поради страв од кражба на диви копачи, веднаш се префрлени во музеот во Прилеп. До сега во Стибера се пронајдени 28 статуи, меѓу кои и онаа на Васко Дебрешлиовски, кој ја пронајде во својата нива, која се наоѓа до локалитетот. Годинава се договорил да ја предаде нивата на музеот, а за возврат да добие друга нива. Овде веќе почна да идат туристи од Англија со автобуси организирано во посета на локалитетот, кој ќе се разработи ова цело, кој ќе се расчисти, ќе имаме секој ден туристи. Ископувањата ќе продолжат и в година, но за жал скоро целиот локалитет се наоѓа на приватни ниви. За да се започнат пообемни истражувања, државата треба да ги откупи сите ниви околу Стибера.